Значи видете, како што напоменав и претходно, за еден млад специјализант, млад доктор, представува една голема инспирација, мотивација пред се да оди на едукација, да се врати во оваа држава, да направи некоја промена и да биде дел од тимот што ќе ги прави ете тие промени во нашето здравство. Задоволството е неописливо. Емоциите се не може ни да се опишат како е да се биде дел од еден ваков тим на доктори кои што континуирано на дневна основа испишуваат историја. Еве, се задржуваме конкретно на областа на ортопедската онкологија. Значи од професорот Ѓорги Зафировски до професорот Милан Самарџиски и сите останати кои што учествуваат во подготовка и идеи и реализација на ваков тип на интервенции. Значи, сепак клиниката има една долга, долгогодишна традиција во работа со оваа патологија. Низ изминатите години се остварени многу успешни соработки, како што напоменав со професорите од Австрија, професор доктор Рајн Коц, Андреас Лајтнер, кој што е мој ментор, колегите од Институтот за ортопедија и травматологија Банјица, со нивниот онколошки оддел, колегите од Институтот за ортопедска онкологија во Падова, така да често да се биде дел од тим што воопшто не заостанува со она што е светски тренд и што се повеќе и повеќе се отвараат можности за лекување на нашите пациенти воедно за наша едукација како специјализанти и дел од клиниката. Докторке, вашите професори издадоа стручна литература што ќе им користи на вашите колеги, на студентите и докторите по медицина. Може ли да ни кажете за што точно станува збор или што опфаќа таа литература? Стручна се разбира. Па вака, во изминатиот период од професор доктор Милан Самарџиски, професор доктор Весна Јаневска, професор Игор Стојковски, Даниела Миладинова и професор доктор Виолета Василевска Никодиновска излезе учебното помагало насловено како мултидисциплинарен практичен пристап во третман на пациенти со остеосаркоми. Значи, остеосаркомите се малигни коткени тумори со кои што ние се сретнуваме на клиниката во секојдневната практика, а идејата на самиот учебник е да им помогне на студентите по медицина, веќе завршените доктори, специјализантите, специјалистите по ортопедија, значи по детално да ја согледаат оваа проблематика, затоа што реално со самите тумори не постои никаква превенција, туку од особено значење е навремената дијагностика и третман, подигање на свеста и навремена детекција на овие малигноми. Она што би сакала да го најавам е дека до крајот на годината треба да излезе и нова книга, која што е насочена токму за целата ортопедска онкологија, еден мултидисциплинарен пристап во дијагностика и третман на пациентите со мускулно-скелетни тумори, за кои што и остваривме соработка со колегите како коавтори со колегите од Институтот за ортопедија и травматологија Банјица во Белград, кои што дадоа свој значаен допринос во таа книга како пионери на нова метода на Балканот, кој што за прв пат ја воведоа. Самата книга има за цел да ги прикаже современите модалитети на лекување во ортопедската онкологија, како и повторно да нагласам фокусот, дијагностиката и третманот на пациентите со овие заболувања.